Градскиот воз кој со години па и децении е сон за скопјани станува реалност. Една од линиите на градскиот воз ќе започнува од тука, од железничката станица во Зелениково. Од тука до центарот ќе се стигнува за 25 минути. На вкупно 7 станици, градскиот воз од Зелениково до центар ќе собира патници. Ќе го користите ли градскиот воз? Па секогаш ќе го користиме возот, не е проблем. Брзо ќе се стига до центарот на Скопје според оние први се за 25 минути. Па нормално така се стига, ако се вози кој што треба, толку се стига. Сега здрави, ако се напри, ќе биде се уред. За 15 минути од Зелениково до центар. А остава автобуси чека, па има, па нема автобуси, па тоа е реков дека е за пофалба. Оваа станица во Драчево е една од 7-те каде што градскиот воз ќе собира патници. Ако сега во 10 часот и 35 минути се качам на градскиот воз, најдоцна до 10:48 ќе бидам во центарот на Скопје. Од Зелениково преку Драчево, Лисиче, Киселавода до нова железничка станица. За 6 месеци, 25 километри со градскиот воз ќе се поминуваат за 25 минути. Граѓаните велат дека луѓето ќе се вратат на патување со воз, но апелираат билетите да бидат усогласени со картите за градските автобуски линии за поголема економичност. Ќе биде подобро, меѓутоа треба институциите да преземат мерки. Значи, околу цената, картите, све и да му важи картата у воз и у автобус. Тоа е најбитната работа за нас, пошто ние сме далеко од градот и сега не може 2 карти да плаќаме, треба една. Сите линии од градскиот воз ќе се среќаваат тука, на главната железничка станица во Скопје. Тоа би требало да го лесни патувањето на граѓаните, затоа што тука се наоѓа транспортниот центар, од каде што поминуваат најголем дел од градските автобуски линии. Според најавите, веќе следната година ќе се проектира и ќе се реализира линијата од Волково преку Ѓорче Петров, Скопје Север, која ќе завршува исто така тука, а во 2027 година треба да биде завршена и онаа линија од Миладиновци преку Илинден до центарот на Скопје. На терен веќе може да се видат работници. Со засилена динамика првенствено се работи на линијата Илинден-Драчево, која пак ќе се користи исклучиво за товарен сообраќај, што би требало да придонесе и за економиите на овие општини. Старите дрвени прагови кои се користат повеќе од 5 децении се заменуваат со нови армирано-бетонски. Се проверува и квалитетот на шините. Таму каде што квалитетот е многу послаб и се истрошени, и шините се заменуваат со нови. Прагови пола скапани. Со години не, од 70 година, 71 како е градено, не е реновирано. На мостот, вама катастрофа да се помине. Значи, стварно, ова вреди да се направи. Секако ќе ги користиме, зашто да не ги користиме ако имаме бенефити, ако идем. Зашто мора да идам јас со кола до град, натака, кога имам тука превозно средство и нема да потрошам, како да кажам, многу полесно ќе не биде. За општината ќе има бенефит, пошто сите граѓани што се у Скопје што живеат со возот ќе изоѓаат на викенд. Во општина Зелениково, околните места. Делниците се електрифицирани, што е важно, зашто дизел возовите нема да влегуваат во Скопје. Тоа пак ќе влијае за намалување на аерозагадувањето.